кој беше, заборив. Да. И го има 100 пати кажано, више не му го памтам името, нешто, нов ресторан некој. Да. Кај у Ја мислев ќе знаеш кога го кажа моето, не му го памтам името на човек. Не, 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 не. Кој сака еден на еден, нема шанса со мене, мижешки ќе го тепам. Е, сега. Меѓутоа, Верувам дека има подобри од тебе. Па има, ама каде се? Го гледаш, Да. навооружан е, со маска, све, ти доаѓа со И ти боздоган да со си седиш нешто. така. И е него бе у комшијата на Да, бе, дворот е. далеко е. У на комшијата дворот. Ти влага во портата. Добро да на портата е. Ти влага пред врата доле кај куќата. Добро бе пред врата, нема влезе. Да, е, оп, ти, кога ти, ќе ти го влезе. крши прозорот, а е од дневната е, ме разбираш, и дури не ти дојде пред ова, Да. и е него влегол. Порано беше Борис Сега е Кириш, сега е Васил Васанцевски Васанцевски, да. дрем, јаш по мене. Ја дојав у школата, одма го смени. Значи, се знае. Че имаше Васил, тоа бев ја. Добро. Имаше второто презиме, тоа е уште Добро. еден човек и Дрен имаше уште еден трет човек. Ле, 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 Да, ле, ле. тоа беше Ја мислам дека тоа било одлуката да се смени заебанцијата, тоа името. било. Ја мислам тоа било, да. Не, прво по мене, пошто по името, нели? Добро, да, Василе, Не, така. се шалиме, се шалиме. Не знам јас дали се шали он. Ма, Јас сум многу кажи сериозен се оградом човек. оставаме. Јас сум многу сериозен што да ти човек. кажам, Многу многу. сериозен Еј, човек што да сум. ти кажам, сега уште малце ќе треба салфетки, ќе плачам од што е сериозно. Ја мислам дека сега следбеници. треба да си го кажеш каналот. Да, непопуларниот го знаат. Добро. Така се вика. Меѓутоа името претрпе поише промени. Зошто сум ги сменил, не знам, не ми ни текнува искрено. Мислам дека едноставно не задоволен со идентитетот на каналот. И пробував нешто да сменам, имав разни типови на жанрови на видеа, имаше скечови едно време, на почетокот имаше и гейминг видеа, после тоа нешто, некои видови на подкасти почнав да правам сам, па од таму оде идејата за За подкаст, првобитниот со подкаст друг. во кој што го гледате сега во ово издание, по четврта пат, четврто издание е ова, во Четврт покушај. пат, четврти пат пробуваш, вајда ќе искочи ова више, искочи. Не, јас мислам дека веќе ќе искочи. Не, ако не искочи, уште сега кажувам дека ја се откажувам од подкасти. Ја. Колку и да сакам да го снимам, Ако го гледате, значи е искочено. Искочено е, да. Ако не го гледате, Јеби га. Не, на Васил компјутерот, на компјутерот, на компјутерот таму ќе седи. Како спомен, иначе вака. Ако не на YouTube, тоа е. Како мемории. И 2022 веќе тука ние кога се запознавме, веќе почнав Короната. константно, не, не, корона. Ама после, а короната? Не, не, 2022. Па добро, короната ништо не се дешаваше. Не ти смени ништо? Ми смени мене, поише работи короната. Ми ја смени перспективата, ми смени многу гледиште околу луѓето, околу дружбата, околу Мене ми смени многу работи затоа што требаше многу време дома да се седи, а јас како човек што, еве, пак како екстровертен човек. 2 минути не можам дома да седам. Што и да треба да правам, сум го правил надвор. Тотално спротивни луѓе иначе, Па, во карактер. Може да се каже. Тоа не екстровертот, јас сум, добро сега, додуше сега не се важи што да се сега, кажам. Сега веќе не. Сега сум дефинитивно повеќе ми се излегува, повеќе Ја ми се мислам дека дружи. е тоа поише ради одредени луѓе. Да, па тоа сакав да кажам прво тој човек од 2018, сега не го кажам. Тој човек. Понатаму повеќе луѓе што сум ги запознал, со кои што, ете, веќе немам контакт, за жал или за среќа, зависи Господ како кажал. Да. Меѓутоа, за среќа, еве го тој човек, прв пат што го видов во виртуел, тој беше првиот човек. До него беа уште двајца, со кои што и ден денес се држиме. Сега кој знае кај се тие двајца, ама нема везе. Е, кај се тие двајца? Едниот работи, другиот не знам. Па да, едниот е на смена моментално, другиот таму ресторан кој беше, заборив. Да. И го има 100 пати кажано, више не му го памтам името, нешто, нов ресторан некој. Да. Кај у Ја мислев ќе знаеш кога го кажам моето, не му го памтам името на човек. Не, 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 име. Ама да знаеш дека стварно заради надимакот не, кога ќе му го кажа некој името, јас се бунам. Ради надимакот, затоа што сите го знаат ради надимакот. Да, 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 да. А другиот е, не знам, негде преска ми се јави, рече ќе излегувале негде. Еј, што не дојде на подкастот да збори, да. Не знам. Може како пилот епизода да, пилот, да. Најдобро е, мислам, само ја и ти. Следен гостин, тој ќе биде. Па, или тој, или, не знам, некој друг. Зависи кој ќе прифати. Сега ние ќе почнеме со наши луѓе. Да, да, јас мислам дека после може да викаме како попознати луѓе, нели, од нас, нормално попознати луѓе, па уште попознати, па се надевам ќе прифаќаат Здравје. се попознати и попознати, но тоа е веќе на долг временски период, да, на долг временски период е тоа веќе план, но да не го Да не предвидуваме, викаш. Да. Па добро се, добро е да се постави некоја цел. Не, добро е да си има план и цел, но има време за тоа, бидејќи ова е пилот епизода, да. Ние не знаеме како ќе помине ни пилот епизода, ни првата епизода, ни втората, ни третата. Да. А за да се викаат такви луѓе попознати, треба да се има некое реноме. Апсолутно. Јас да мислам така. На резиме ќе ти пишува Климент Лазаревски, прва работа таа, втора работа таа, трета работа, каков муабет. Подкаст, да. Шо е ова, дај отвориме видео. Ајде, овие што се глупират. Ај, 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 резиме, ајде, земи го тама. Не мора да работиш ти у наша фирма, види каков заебанци. Значи не може како тоа така. Сакав да кажам за короната, еве, кога веќе почнавме за тоа да збориме. Немаше некои промени, едноставно само поттик даде да се дружам уште повеќе, бидејќи ја до 2018, така, 2017, ја на компјутерот седев. Па види. Значи, се игра, што викаш ти, Майнкрафт, Кантер, такво дете сум бил. Секакви игри, НБА сигурно си. НБА, да, НБА. Кој сака еден на еден, нема шанса со мене, мижешки ќе го тепам. Е, сега. Меѓутоа Верувам дека има подобри од тебе. Па има, ама каде се? Ги нема нешто, чита. Ај, пишете у коментар кој сака еден на еден со него, NBA. Ама 2K14, 13, 12. Тие новите се. Не, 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 тие новите се багнати и не ги бива ниту едно од тие новите изданија. Добро, не знам. Старите 2014, 2013, Ја мислам како што прават FIFA турнири, треба и NBA да се направи некој турнир. Ја тоа така замислував дека прават турнири NBA, ама Ама не. Сакав да учествувам. Па види како што прават сега моментално, нели, Нептун и А1 и таму не знам кој друг прават во Изгет, да, во City Mall, што прават во Diamond Mall, што FIFA, беше. Кој други исто така, Hearthstone, како ти FIFA прават, Tekken прават. Да. Тие што друго имаше нешто? Нема NBA платформа за Како и да е, нема NBA, тоа ми беше поентата. Нема платформа за мултиплеер, да. Тоа е, мислам, старите игри, новите имаат, меѓутоа јас си ги сакам старите. Али, добро, тоа, настрана од тоа, муабетот ми беше тоа, се играше игри до кај 2017, така нешто. После тоа почна дружбата, 2018 најдобра година според мене. Ќе те прашам и тебе после, ама ај ќе дојдеме. Добро, сакав да кажам. Најдобра година. Најдобра година за мене е 2018 дефинитивно. Најдобра година. Понатаму Јас според мене мислам дека најдобра година е таа што тече моментално. Да? Да, тоа е многу добар, тоа е многу добар мајндсет да си има. Јас мислам дека така треба да се размислува. Тој ми беше, всушност, ме прескокна и ме претица и ми го зема зборот од уста три пати. Е, па, знаеш зошто? Па сега. Затоа што со целиот тој муабет сакав да кажам дека всушност ти кога викаш 2018 беше најдобра, ако ме прашаш у 2018 која е најдобра година, ќе ти речам ниту една. Не е добра 2018, ќе ти речам. Ама нека поминат две-три години, еј, да бе, колку беше добро. Да, затоа така, викам, така се случува. Затоа викам, најдобра година треба да ти биде или оваа што тече, тековната 2024-та, да, што е моментално, или следната. Така. 2025-та. Да мислиш ти дека следната ќе ти биде најдобра. Или оваа моментално дека е најдобра. Тоа што најдобра година, што знам, еве, јас у топ 3 би ги ставил 2019-та, можда 2022-та, повеќе ради светското. Ради светското, да, ти, за кого како. Да, за кого како. Да. Ако има љубители на Реал Мадрид и на Роналдо, тоа е, ќе има можеби хејт коментари. Да. Мене но поише, добре дојдени се. Поише ми беше мене за годините за личен развој, па добро, дружење, еве, моментално проекти. 2024-та е супер, ради само што пројде, нели, екскурзијата што бев на апсолвентската. Да, твојата екскурзија. Ја мислам дека беше одлично, одлично искуство. Е, сега за натака не знам, ќе видиме. Топ 3 би ги ставил тие три години, 2019-та, 2022-та и моментално би кажал 2024-та, но не се знае како ќе продолжи, бидејќи сега сме петти месец. Па добро, сега. Се уште не се знае како ќе тече натака, тоа е тој мајндсетот дека ќе биде најдобра. Дека ќе биде најдобра е, така. Ја мислам најдобро е така да се размислува. Така. Негде октомври месец обавестуваше дека доаѓа некоја промена, дека не знаеме како ќе ни влијае на секојдневните, на Чекај, извини, на секојдневниот живот. Наочариве не ти е вака тема? Да, да, тоа преска. Ама твоите наочари не ги ставаш. Ги ставев, немам потреба. Имам, сега јас јесте сум ќор, па ама добро, ама стај си ги твоите наочари. Немам потреба, што ќе ги ставам. Поубав си се свигам без наочари. А, добро. Ето и тема за, ете, за муабет. Сега не знам, девојка ти може друго вика, ама добро. Е, мислам дека друго вика. Девојка ми. Сега не знам ја тие работи. Муабетот што ми беше, да, за Кина, значи, во Кина се гледаат снимки дека паѓаат луѓе, дека се онесвестуваат, не знаеме што не следува понатаму, и одеднаш кога дојде таму јануари, февруари месец, кога беше? Знаеш што ми беше мене тогаш? Так, одеднашка. Да, ама тоа беше во Македонија. И затворено, и тогаш, нели, муабетот беше, ајде, две недели сте слободни. Да, и бевме сите као, јес, ајде, тоа е тоа. И играње игри секој ден. И после од две недели стана на месец дена. Не, знаеш како беше? Вака беше. За да, добро, знаат луѓето отприлика. Меѓутоа, јас кога го доживеав тоа, две недели, леле, супер, интроверт, јес, ми одговара мене, играње игри секој ден. Потоа, две недели, е, уште две недели, супер. Па после уште две недели. Добро, више почнува да ти се здосадува више. Да. Уште два, уште два, уште еден. Да најдеш начин како да. И после кога рекоа, кога почна вестите у смисол, еј, веќе поише време, дека подолг временски период. Посериозно. Ва, леле, човече, што е ова, као, што се случува? Иако тогаш, реално сега јас сум скептик за таа тема, сега почнам, ете ти контроверзна тема, јас сум скептик за целата таа ситуација, како се водеше политички и во светот и кај нас. Меѓутоа, пострашно беше тогаш во моментот. Одреден дел на луѓе моментално мислат дека све тоа беше политички наместено и самиот вирус беше лабораториски направен. Да, таков е муабетот. Сега има различни и докажано е дека е различни видови на муабети ќе слушнеме. Докажано е, сакав друго да кажам, докажано е дека вакцината всушност не помагала, демек. Тоа беше официјално. Е, па сега ние што ставивме, можеби се зезнавме, можеби не. Не знам, тоа времето ќе покаже, има Господ. Меѓутоа, друго, сега да не скршнеме пак од темата, муабетот ми беше дека одеднашка се затворивме сите и тоа сакав јас за мене да кажам, перспективно ми дојде дека, ете, јас цел живот сум го седел на компјутер, 2018 што сум искочил, сум искочил, 2019. После тоа беше муабетот кога треба малце посериозно да се фатиме за работа, во смисол попродуктивни да бидеме, почесто да излегуваме, да се запознавам со луѓе. И така почна тој период за мене, 2020, 2021, 2022. Така почна. Сега со турбуленции, некои денови подобро, некои полошо, некои стагнираат. Меѓутоа, се на се, мислам дека оди во нагорна линија. Како беше од моја перспектива, пошто у школа, нели, седиме и читаме како е у Кина болест некоја сериозна, ова, она. И сите бевме како Ти не ги гледаше тие видеата кога паѓаат? Не, јас не ги имам видено тие видеа, ама муабетите во школа беа како, абе, знаеш, Кина е као, види кај е. Кај е далеко, е, тоа истиот муабет беше. Као нема шансе кај нас да дојде. Ама јас знаев, потајно у мене знаев дека Добро, ете, некој мислел така, некој мислел различно, ама муабетите во нашето школа, барем во најверојатно. Извини, муабетот од преска. Значи, кој гостопримлив, кафе ми става во чаша за мартини. Тоа сакав од преска да го кажам. Е, тоа, добро. Тоа е уште една карактеристика за види Климент Лазаревски. Кафе поише да има у чашката, да. Ти да се напиеш ко човек. Да. Да. Извини, продолжи. Не, чекај, веќе кога сме тука, сакам да прашам, сега не знам колку ќе го гледаат, кој ќе го гледа, како ќе го гледа, зошто ќе го гледа. Сакам да прашам дали вака позадината, дали е добра? Јас мислам дека е добра. Како студио едно, да кажам. Со оглед на тоа што немаме каде попрофесионално да снимаме, јас мислам дека ова сосема доволно. Сакам да прашам, затоа што ова ќе биде кај мене, можеби следното ќе биде кај тебе, па не се знае што како. Да, да. Сакам да прашам дали вака оваа позадина, дали ви се допаѓа или треба да смениме нешто, да не е, еве, перници. Сега малце е виолетово и све тоа, пошто Мислам дека тоа е, нема никаква врска во однос на естетиката, бидејќи ова е се Не, мислам дека, аматерски мислам дека, подкаст, да, не е мислам дека професионален. Убаво, да, Да. Не, не е професионален. Ко за почеток. Има време за професионалност, ама јас само да прашам дали е Дали е добро, се окей, да. Сега, они ќе кажат дали Нека бидат судиите во коментари. Да, така. Да кажам за ова што беше од школа. Значи, тоа беше све од оваа гледна точка е смешно, пошто викаш, еј, Кина, брат, знаеш, ова е далеку, кај нема шанса да дојде до кај нас. Така. Оп, дојде во Европа, почна, нели, во Русија, Италија. Во Франција, во Германија, во Италија, почна Шпанија, сите тие се затвара. Така. Нели, во Италија беше еден период, Италија беше најкритично. Да, не ги пуштаа ни 5 минути до продавница, не ги пуштаа да одат, им ги носеа стварите дома. Имаше едно време таму државјани, не едно време, туку баш тој период кога беше критична Италија, таму не знам ти колку државјани македонски, одма да ги вратат назад. И едно време не можеа, па потоа ги пуштија, така нешто. Јас ова го знам, бидејќи имам многу пријатели и роднини таму во Италија што живеат. И они, баш се слушавме со нив, они кажуваа дека било многу критично и многу многу посериозно било таму со, како да кажам, со ова што правеа. Ситуацијата? Да, како, не е битно, битно многу Ситуацијата општо била Да, ама лоша. Многу посериозно, нив ги држеа како посериозен карантин, они не можеа да излегуваат, само еден сат дневно имаа колку да купат ствари. Па не, мислам дека и било вака све у продавници, у молови, Па добро, све за да таму, купат. Поголем е капацитетот на жители во еден, како Да, ама сакам да кажам, толку сат, два колку да купат ствари, другото све дома го седеле. Истото и кај нас беше. Во дворови. Не, кај нас беше Еден сат беше кај нас дозвола, ако памтиш, ако ја добро се сеќавам. Мислам дека најсериозното беше На почетокот беше најсериозното. Дека смееме да излеземе од 12 до 4 и карантинот дека трае од 16 часот до следниот ден до 12 на пладне. Така нешто беше, скоро 20 сата траеше полициски час. За почетокот памтам, знам дека не можеше ич да се излегува, на почетокот зборам, значи првите две-три недели. Не, мислам дека толку беше, 4 сата да можеш да излезеш. 4 сата беше летото после тоа. Памтам убаво, ја мислам дека така беше. Ама не беше летото, тоа мај, јуни, после више од После тоа се опуштија веќе, да. Мислам дека така беше. Нека не поправат во коментари ако сме грешка, да, не, јас ако сум грешка. Мислам дека така беше, пошто памтам, доаѓа Моветот ми е лимитирано беше излегувањето. Да, ама и за излагање, пример, не можеш да било што да излезеш, да играш топка, да играш, Да, абе види, нашето излегување тој период беше, иако многу од моите другари ќе кажат дека тоа било најдобар период, искрено и јас мислам дека не беше баш, мислам, супер период беше, бидејќи излегувавме по летниковци, подобра беше дружбата, пошто знаевме дека ги имаме само тие 4, 5 сата, 6, 7, 8 максимум, Да, ги кога беше полициски час од 6, после, нели, Благодарен си за нив и Затоа што сме седеле, еве, не знам, сме си вака, сме си збореле за нешто, за одредени теми, сме се напиле нешто, пиво, ова, она, нешто, такви работи. Бидејќи беше исто вако некое време мај или април, како топло беше, баш как тоа време не беше волку ретардирано времето, пошто види сега во мај седум дена немаме видено сонце, еве денеска е сонце. Конечно, да. Баш кога ни текна ние подкаст да правиме. Ќе кажев од 8 мај навака, ќе кажев од изборите, ама ќе се изразам Да. Покоректно ќе се изразам, од 8 мај навака немаше сонце. Да, од 8 мај. Дали е коинциденција или не, тоа Господ ќе каже, ќе види, а? Меѓутоа Ова е прв ден асален кај што има сонце. Втор ден, вчера имаше малце сонце. Добро, вчера. Вчера, малце, може би. Зракче едно имаше. Ова е веќе Затоа ние денеска ќе играме фудбал. Да, тоа е после во 7 сата. Вие кога Ова се случува во 3 часот. Да, вие кога го гледате више ова, ние веќе сме го изиграле фудбал, поминал може ден, два, три, зависи кога ќе го монтираме, кога ќе го едитираме, зависи од времето, колку е сат, такви работи. Да видам. 3 сата. Е, гледаш колку сум у право, види, 3:10. Точно. Да, 3:10. Е, без да видам у сат. Да. Добро. Инаку ние не ни мериме на време, може би подкастов ќе трае сат време, може би сат и пол, може би два. Ќе покаже доле кога ќе видат со маусот, ќе видат доле, ќе позиционираат, ќе покаже 1 сат, 2 сат, 3 сат. Мада што сега снимаме 1 час. Мислиш? Да. Од 2:10. Преска беше 24 минути, сега сигурно 1 час. Произволно вака. Па не. Сакаш да станам да видам? Па, слободно види. А, не, 37 минути, добро, грешка сум. Е, прва грешка у подкастот. Не, 10 минути поминале. Добро, сакав чисто онака да чепнеме за короната? За короната, пошто веќе почнавме, ете, нели, слободна тема. Што друго сакав да кажам? Да одредени за короната? Да. Или? А, ајде. Пошто, нели, беше како ау бау, знаеш, нема да дое, нема шанси. И нели што зборев ова за Италија, за што дое наеднаш. И ти тоа што викаш, одредени граѓани беа таму на скијање, нели, а докторката На што македонски збореа граѓани? Македонски граѓани, да. Да. И нели дека за 8 март, баш таа докторката што ја збореа, сега нема да ја именувам. Не ни ми текнува која докторка беше. Знам за што ми збориш, да. Ама нели како неа демек ја кривеа, како у тој период, како демек за главен Вака кривец. Сега, Ама тоа е, ја мислам, тоа е веќе сосема друга тема. Ќе отворам една мини тема, тоа сакав да се надоврзам на муабетов, што кажуваат докторката било крива, не знам ти, Трајко, Не може Петканка, еден човек да е крив. Софија, не знам ти која, ова, она. Тоа е, значи, кога го индивидуализираш проблемот, тоа е според мене огромна глупост, затоа што не може ти, мислам, добро, технички да, мора да има нулта кейс, нулта, почетниот човек кој што имал првата вироза, меѓутоа тоа се случило во Кина. Таа книга е затворена. Зборам за тој момент. Таа книга беше затворена. Конкретно сега што требаше да се направи е да се спремат мерките, да се оформат, Ја мислам дека да се оформат видови на, како да кажам, Ја мислам дека од кога видоа едноставно мерки, здравствени заштитени мерки, за да немаме никаков ефект ама јас мислам дека на економијата, на здравството. Од кога видоа, од кога Извини, само се докажам. Чекај, ајде, докажи. Извини, здравството и беше во многу голема критична состојба. Да, ама види. Тоа беше, ја еве да кажам, од моја перспектива имам луѓе кои што работат во клиника, се да не кажувам, во државна клиника, таму тие за кревети се тепале таму. Да, Тоа го немаше да. на вести. Тоа, Ако имаше да. на вести, била крива докторката, бил Да, да. Значи, тоа е микроскопски, миниатурен проблем од целата сложувалка што требаше. Да се извлече како да не мислат луѓето на едно, па ајде ќе ја кривиме докторката, Тоа е друго да се, се е како игри некои. Па как, тоа сакав да кажам, медиумски ориентиран, како да кажам, да, ориентиран игра, медиумски ориентиран игра, за да се привлече вниманието кон нешто друго, страна, да не се а да не биде кон да не размислуваме на вистинскиот проблем, што понатака. Да не биде, еј, немаме како нашето здравство. Ако на вистина било проблем, сега се навреќам, сега зборам во трето лице, минато време, затоа што така се размислуваше тогаш. Добро, односно јас така размислував тогаш. 4 години. Веќе а замисли ти 4 години поминале. Значи, веќе дојдовме до ситуација. Како помина 4 години, вака помина 4 години, ама тоа е тоа. Друго сакав да кажам, моето размислување, како што го кажав, ете, така беше тогаш, така беше и меѓу пријатели, меѓу роднини, семејството, меѓутоа сега веќе е знаеш како требаше? Дегутантно е да се збори за таа тема. Според мое мислење, не значи дека треба да биде така или требало да биде така или не знам што. А мерките или мерките конкретно за нашата држава. Аха, добро. Штом видоа дека се приближува кон Русија, кон Германија, Франција, Шпанија, тука Европа, веќе Италија, веќе да не збориме за навака Словенија, Хрватска, Црна Гора, Албанија, Да. Србија. Штом видоа дека доаѓа веќе до Германија, требаше одма да се затвори цела држава. Сега тие што биле веќе таму, доколку сакаат да се вратат, да ги примат, но со многу строги мерки. Ја мислам дека тоа ќе играше многу голема улога да немавме ние толку случаи. Иако можеби нема врска тоа све, може пак ќе беше се исто, како што, или како што веќе помина и како што беше. Ама ја мислам дека тоа да го направеа тогаш, одма да ја затвореа цела држава, како што сме мала шака народ. Така. 2 милиона сме, колку сме. Не сме ни 2 милиона, милион и 800 илјади сме сега по новиот попис. Многу мала бројка сме во споредба со Србија, еве да речеме, они се колку, 8, 9 милиони. Каде, каде? Тоа е веќе. Да не зборуваме за Хрватска, за Словенија нагоре, да не зборуваме за Германија и за тие други држави, што се милиони и милиони. Така да, ја мислам тоа, да се навратам на темата, нели, Италија беше како најкритичен дел, Така. и нели бевме како и тука имаше се уште муабети како, ајбе, знаеш, Италија, као не е до толку блиско, ама не е до толку далеко. Значи, додека не ти дојде у дворот, далеко е. Оп, дојде на Балканот дојде, во Хрватска почна критични случаи, опа, Хрватска, знаеш. Да. Сепак не е блиску, ма не е ни далеко, ете, на колку е, на 1000 километри. Да, ама меѓутоа имаш толку многу случаи каде што ти веќе треба веќе да си тоа што си го планирал да го направиш, веќе да го направиш. Да. Ме разбираш? Тоа е како сега ти влезе некој крадец, односно го гледаш дека доаѓа, го гледаш, да, навооружан е, со маска, све, ти доаѓа со боздоган, со нешто. Така. И е него бе у комшијата на дворот. Да, далеко е. На комшијата дворот. Ти влага во портата, добро да на портата е. Ти влага пред врата доле кај куќата, Добро бе, пред врата, нема да влезе. Да, и оп, ти, кога ти, ќе ти го влезе крши прозорот, ај од дневната е, ме разбираш, и дури не ти дојде пред ова, Да. и не го влегол. Сваќаш? Значи, тоа беше ситуацијата. Не. Меѓутоа, пак ќе кажам, имаше. Моветот, извини, сакав да кажам од преска, дегутантно е сега да се размислува на тоа. Добро, сега веќе 4 години. Што би било кога би било е веќе овој муабет. Не само тоа, туку и друго ми беше моветот, дека дегутантно е да се размислува за тоа, затоа што не само што веќе поминало, туку и ефективноста на тие мерки видовме до каде, до нигде не доведоа. И сега дури се докажува дека тие мерки што сме ги превземале, и вакцините, и рестриктивните мерки, и неодењето, односно одењето во маркет од 5 до 6 сатот и така натаму и така натаму, дека биле за џабе всушност. Да. Дека немало, дека, како да кажам, тоа што сме сакале да го превенираме, сепак се случи. Таа бројка која што ја предвидоа на смртни случаи, сепак се случи. Да. Сепак настана, сепак беше и многу поголема. Па не знам колку дали било. Ама ја мислам, не знам колкави им биле очекувањата. Ја мислам тоа што го кажува беше како ништо не беше минимизирано. Ама имаше луѓе со, сега Бог да ги прости сите тие, нели? Да. Ама имаше многу луѓе, пример, починал од било која друга болест, пример, и кажува, не знам, коронавирус. Срцев удар, мозочен удар, Да. или не знам некоја друга болест, рак или не знам што, некој од тие посериозни болести. Кажува, а, корона. Умрел од корона. А тој можеби имал 300 други болести, ма не е битно, умрел од корона. Тоа беше тој период. Дегутантно е веќе да се збори. Или ти може си бил настинат, глава те боли, нели, нос ти тече, немаш вкус, мирис, ова, она. Ти можеш и сега да немаш вкус, мирис и да ти тече нос и да си запнат или глава да те боли, или температура, нели, да качиш и тоа се што ги има, нели, симптомите на корона. И било каква настинка да беше, тој период ќе беше, еј, знаеш, корона има. Така. И да си се тестирал и да не си се тестирал. Пак ќе кажам, дегутантно да се збори, бидејќи тоа веќе поминало. Ова е само таква некоја тема што ја започнавме, инаку нема никаква врска, ова не е ништо планирано, туку така ни текна само. Да. Не знам зашто баш за короната се фативме, ама добро. Па добро, така отиде муабетот. Така дојде, да. Е, па, тоа сакав да кажам, дегутантно да се збори. Мислам, не на подкастот да се збори, не ме сваќај погрешно, не ми беше тоа поентата. Не, на поентата ми беше може да се збори за што сакаш. Да. Меѓутоа, дегутантно е сега да зема да отвара тема трудови, да се пишуваат за корона, затоа што Да, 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 нема потреба. Не, друго, не, нема потреба, туку едноставно веќе поминало, прво, и второ, тоа што сакаше да се превенира, не се превенираше. Толку накратко тоа сакав да сумирам имаше, и да преминеме на се зафркава како Ако, освен ако нема нешто друго што доаѓа, кое што е пострашно, тоа не знам, ќе видиме. Ама меѓутоа голем скептик би бил јас ако дојде пак нешто такво. Не, не верувам. Јас би бил, најискрено да ти кажам. И нема толку лесно да биде, ајде, вакцинирај се. Не, нема да биде толку лесно како што беше, ама мислам дека ќе бидат спремни овој пат сите Дај Боже. други држави. Дај Боже, меѓутоа Сега за Македонија ја не за нас зборам, и за другиве држави не знам, ама за поголемите држави мислам дека ќе бидат спремни за такви некои случаеви одредени Да се надеваме дека ќе биде така. Иначе имаше една, да кажеш? Имаше една за фрканци како анегдота, знам, читав, не знам кај читав, дали беше како вака по YouTube, дали кажува, или каде беше, по Facebook, по Instagram, не знам каде беше. Нели што беше министерот тој период, сега да не го именувам. Министер кој бил, бил. Така, сега ќе биде Сега не знам што е, сега не, се планира да биде претседател на опозицијската партија. Не знам, не знам што е, како е, но тој кога беше, нели, министер за здравство, тој период, Добро. имаше како анегдота за фрканција имаше. Демек, нели го гледавме секој ден на телевизија, кажуваше бројки, толку Да. случаи на корона, толку смртни, толку оздравени, толку ова, толку она. И имаше, нели, тоа беше со месеци, се одвиваше месец, два, три, колку беше со месеци, знаеш, пет, шест, може и сад не знам, заборавив колку беше. Повише, пола година, година беше. И имаше како за фрканци, демек, еј, како, кога ќе пројде коронава, стајте го човеков нешто друго да биде, барем на метео, зашо ќе му го заборавиме лицето, ќе му го заборавиме како, Да, имаше како појавата ќе му ја заборавиме, бидејќи секој ден го гледавме на телевизија и после кога ќе завршеше, нели, короната, и ќе бевме сите као, кај е човекот, што му бидна. Пошто после више реално министер за здравство како министер за здравство не сме гледале многу по телевизија. По претходно Само не. кога имало одредени ситуации, да. Некоја мала криза или не дај Боже нешто посериозно што било, еве, како Така. короната или нешто друго. Да. Или не знам, како што ја згазија таа кај Сити Мол, што беше тоа нешто исто. Да. Баш на такви некои ситуации се појавува на телевизија да каже. Тие што имаат атракција на медиумски Да. И раки. зафрканцијата ми беше, мислам, не е моја зафрканцијата, ја прочитав, нели? Беше фората како, еј, стајте го нешто министеров да го гледаме уште два-три месеца, барем на метео, на било што. Оти се навикнавме со него. Со него се будиш, со него заспиваш, со него. Така. Пошто цело време беше тоа, еј, колку случаи има корона, колку смртни, колку ова, колку она. Пошто сите тоа ги интересираше, мислам, сите. Од постариве генерации, барем сигурно. Можеби нас не не интересирало, пошто нас не интересирало, не знам, школа да заврши што побрзо, нели, матура, тогаш не интересираше дали ќе има матура, дали ќе нема, пошто, нели, беше неизвесно беше дали ќе полагаме или нема да полагаме. Да, тоа беше исто така многу важно. Многу беше, тој период беше многу интересен, пошто не се знаеше, еве сега, пример, си знаат дека ќе полагаат матура. Ние не полагавме матура. Ние имавме таа среќа, не знам како, Исто али така беше и за екстерна, да, мислам ете дека тоа, многу мислам дека имавме неверојатна среќа. Да. И со матура, и со екстерно, и со све. Така. Сакав да скршнеме малце темата, бидејќи за корона, мислам дека ајде. доволно зборевме. Што сега? Да? Сега да преминеме, почнав ете 2020, 2021. Јас сакам да го доловам Ова све беше за од тоа познавањето како наше. ти, а добро, да. Тоа сакав. Ова беше како Како дојде до ова всушност, значи не е за џабе тоа што го правиме муабетов. До короната стигнавме, уствари ти кога почна да кажуваш каков човек си, што како, и стигнавме некако до короната и почнавме многу да Да, па добро, се надоврзавме неколку. Ама почнавме многу неколку детално да ја анегдоти. кажуваме короната. Па добро, мислам, затоа што беше дел, едноставно беше дел од животот тоа. Добро, година како и две. да. Година две Сега добро, сигурно. помаливе генерации, можеби и тие што беа, Не, ни памтат, мислам дека тоа. тие што се родиле 2017, 18, тие не ни тие знаат веќе што. Добро, веќе тоа е, да. Тие си вика, а, разбира. имало нешто корона, не ни знаат што се дешавало. Да, така. Тие што имале 5-6 години тој период. Не ни знаеле што се дешава, ама Сакав да се надоврземе на запознавањето, како дојде од Како се 2020 до запознавме? 2021. Сакаш ли прво да почнеш од твоја перспектива, затоа што мојава е подолга прича, Од моја перспектива, твојата е добро. пократка, затоа што Од негова мојава е перспектива, некако, он како ќе да кажам, каже, побурно од моја страна, од поинтересно. Еве ќе кажам како подкастов, поише како он е поглавниот водител, јас сум како поспореден. Не, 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 уште старт не се согласувам. Еве го првата, како да кажам, првото спротивставување. Па Не, добро, види. не е првиот, вториот. Може ја први поише се залагам, ама имаш исто така еквивалентно влијание врз. Добро, да, ама бидејќи е твој каналот, твоја била идејата претходно да се направи пред Ама јас те 2-3 повикав години. како ко-водител, а не нешто помало од мене. Затоа реков како ко-водител, затоа реков Да. ти си како поглавниот водител, а јас сум како по како Не се согласувам. Не би рекол, не би рекол во позадина, ама би рекол како, еде да кажам, втор водител. Како, не знам Е, па, како да ти објаснам. Вториот водител е еквивалентен на првиот. Нема тука Добро, хиерархија. да, ама Тоа беше муабетот. Добро, нема врска тоа. Ајде. Сега. Да. Што беше муабетот? Муабетот беше за како се запознавме запознавме ние. И сакам да кажеш прво ти, затоа што ти знаеш побрзо ќе кажеш причата. Добро, ја, да. Јас само ќе доловам од претходно како дојде до тој момент, затоа што е прилично интересен. Што знам, па бевме во Биртија, нели? Тоа не сте ни сакале да одите. И така ти беше во Биртија, ја имам информација и врапчето ми кажа не сте ни сакале да одите. Абе, види, тој ден со другарот, сега не знам дали ќе сака да го именувам или не, нема да го именувам. Добро. Со мој другар, Друштво. Така. Двајцата најдобри другари да ги кажам, бидејќи, ајде, така нека биде. Со нив двајца беше како муабетот, еј, дали да одиме, дали да не одиме, бидејќи Биртија ни е нас малце далеку, мислам, старата Биртија, нели, Биртија е сега во центар. Во ГТЦ. Така. А старата Биртија беше Кисела вода. Кисела вода, кај, како да кажам, Кај Кузман Јосифовски пито. Е, Да, министерство имаше тука одма доле. Кој беше, не за финансии, или за финансии беше? За нешто такво, за економија, за Не, не беше баш таму биртија, биртија беше позади Кузма Ничиловски пит одма. Добро, не е битно, битно. Поранешна, значи, поранешна биртија. Од Кисела вода знаат, поранешна игротека Бамби. Е. Така се викаше. Не е битно каде е, битно беше во Кисела вода и на нас ние малце така подалечку, пошто Да, вие сте од се, добро, ние сме од Карпош. Од Карпош сте вие. Ама пет автобуси ја смена дрдо. Муабетот ми е, за да доеме ние до биртија, треба да стигнеме до Рекорд, после од Рекорд или пешки или друг автобус, можеби 24. Едноставно не сакавте, се мислевте, се размислувавте дали да одите воопшто. Да, зашо ние далеку и плюс беше, не знам, 10 часот беше, а биртија, нели, до колку, до 12 и пол, до 1 саат работи. Зависи сега и од журката, зависи кој настапува, дали е добра атмосферата, зависи, пример, некогаш публика, мислам, луѓе како луѓе не биле задоволни, пример, од целата журка, од што било настап или не знам што. И на крај се одлучивте да почнале, нели, да си заминува. Сега некогаш си заминувале во 12, некогаш во 1. Да. Самата биртија, мислам дека кога беше фул, кога беше добра атмосферата, до 3, до 4 затвараше работеше. До кај 2, 3, 4, можеби не, до 3, некогаш. До 3, заклучно 4 веќе мислам дека би ги бркаат. Да, ама тогаш мислам дека ние тие два-три пати која имавме отидено у биртија, затвараа кај 12, 12 и пол. Порано, да. И бевме, пошто беше 10 часот. И сега се мислиме ние од кафе. Тој ден кога се запознавме, да. Да, тој ден. И, нели, на кафе седиме и ај сега што ќе правиме, дали да идеме негде на журка или што како да правиме, беше некој, мислам дека петок беше или сабота. Нешто така било. И ајде биртија, сигурно. Одиме, право. И ај, знаеш, со двајца другари, викаме, ајде ќе идеме у биртија, знаеш, ќе идеме, ајде, пошто беше и поголем дел од друштвото беа веќе таму, и како, ајде да одиме, барем да се видиме на кратко, или ете, барем да се видиме, бидејќи мислам дека не се видовме одамна тогаш, тој период. И викаме, ај ќе идеме, идеме со автобус до Рекорд, нели, пошто тој период, мислам, имавме возачки, барем јас имав возачка, сега другите не памтам кој како имаше возачки. Мислам дека сите имавме возачки, ама не смеевме, нели, после 11 правилото што е, и плюс, ако идеш веќе у биртија, ќе сакаш да пиеш нешто и, нели, не смееш со алкохол да пиеш. Тинтири-минтири. И стигате у биртија. И мораше со автобус. Так. Одиме со автобус до Рекорд, нели, од Рекорд пешки, ајде, иди, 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 100 сата. Да. Стигаме у биртија и добро, ајде, влагаме се, поздравуваме со сите што ни се од друштвото, колеги, колешки, ова, она. Да. И нели сега твојата девојка таму што беше? Чекај, тоа Тоа не наше беше друштво, тогаш кажувам, девојка, не добро, беше тогаш тогаш. Не беше девојка, тогаш беше, нели, мислам, се уште е од наше друштво. Да, да, да. Али тогаш беше како, е, ајде да се поздравиме, ова, она, и на нас не ни беше толку интересно на тројцата што дојдовме покасно, јас и моите двајца другари. Излегуваме надвор, мислам дека тој што пуши моментално цигари, Да. мислам дека тогаш, мислам дека само што почна со пушење или нешто Добро, не така е беше, битно не е сега, битно, мислам да. дека беше муабетот ај на цигара, така Да, нешто затоа беше. бевте излезени. Мислам, не сум сигурен, или ај на воздух, нешто Беше, така беше, беше. беше за цигара. Мислам, Памтам, не знам, не памтам, 2022 беше. Да, ја памтам, ја беше со цигара. Да, 2022, Беше да, со веќе цигара. беше почнал. Така да не е битно, беше муабетот ај на воздух, ај на цигара, не е битно. Така. И нели, ти од нигде никаде ти се појави. Ќе се смеат кога ќе почнам ја после. Се, ние да го нешто кажам. си муабетевме, јас и двајцата другари, си муабетевме, се смеевме, нешто интересно ни беше. И само од нигде никаде он дојде и почна да се смее со нас и еј, кој си, шо си. И сега сите Не, тројца не беше кој си, шо си. Не беше кој си. Не, него како ха-ха-ха, Тоа, ова, тоа, она. тоа, И муабетот. сега, јас мислам Кој кого дека мислел дека е? Он е другар на првиот другар. Првиот другар мисли дека е другар на вториот другар, а вториот другар мисли дека ми е мене другар. Пошто сега не ќе да користам имиња, можеби нема да сакаат да бидат именувани. Тоа е, да, И тоа е сите си муабетот. мислевме дека е другар на некого од другите. Ја, Добро, ај, не е ај, чим битно. влегол ова, ај ќе му правиме муабет, Да, така беше. и му правиме муабет, нели, се смееме, нешто, ау бау. Да. И првиот другар беше ако ај дој кај наша Да, маса. првиот другар беше ај ќе И ме влеземе, однесе. а јас со другиот другар викаме као ај дај да си идеме, не ни е толку интересно. Так. И ние викаме ај ќе си идеме. Да. До толку би било, Он вика да. ај ја ќе останам. И Они двајца влегоа и сега ние не знаеме, пошто веќе си отидов Да, дома. Да, е, сега тука причата, сега се надоврзувам како беше, само за и да одмориш ти од муабетот. Значи, ја тогаш, 2021-ва, прво да кажам, значи, ја таа година бев затворен дома за Икс причини, да не се објаснувам зашто. Едноставно не се гледав со ниту еден. После тоа, октомври месец така дојде, ми прекипа, бев као, ајде, дај веќе да земеме, се запознаваме со нови луѓе, доста беше ово интровертсково, ајде. И ја целиот таков, значи, ми текна, ајде, ќе почнам од Биртија. Планот беше да одам Биртија, не знам, Вокс, вамо, не знам ни Вокс дали опште работи воопште. Не, Вокс веќе е на затворено. Е, па тоа муабетот ми беше до толку не сум искачал што не знам ни дали Вокс работи или не. И сум бил, се нацртал план, ајде прво у Биртија, па у Вокс, па ваму, па таму. И добро, не е важно тоа. Доаѓам во Биртија неколку пати. Збори ти да проверам само нешто. Ајде. Значи, Збори слободно. Два, како беше муабетот сега? 2020, така беше, 2021 октомври. Реков, ајде, Биртија. И одиме Биртија. Секоја сабота и петок. Ај, ај, дојди па ќе докажам. Не, не можам така, ми е глупо ми е. Како бе глупо ти е? Па, седни, па ќе. Колку иначе време? Ќе исечам, не е проблем, не се секирај. Колку е време? Време е 59 минути. Одлично, ајде уште малце. Да, јас мислам дека треба да приуживам. Уште малце. Ајде да докажам, уште да кажам уште. Ја мислам причава да ја доврши, уште нешто може да фатиме, да чепнеме малце и тоа е тоа. Моето што беше 2021 октомври, добро, одиме Биртија, поточно јас сам почнав да одам у Биртија и со рандом луѓе на маси, кој си, шо си, хахара, хихири, такви некои муабети, бош муабети, да. Битно мене целта ми беше да се здружам со што поише луѓе и да си ги проширам познанствата и да си искочам од комфорт зонава, пошто веќе преку глава ми беше. И секоја сабота и петок така од октомври до декември. И негде декември беше последен пат, се видов со еден другар, после тоа славевме Нова година, не е важно. Славевме, не славевме, туку бевме искочени на площад. И муабетот беше со него, као, ај, ај, од Биртија, дој со мене, заедно ќе одиме, ќе се дружиме. Ајде, ајде, зошто да не? И он тогаш нешто му излезе 5 до 12, ми се јави, брат, не можам, ај ќе се видиме друг пат. И јас сега шо да правам у тој момент, веќе сум у Биртија дојден, дали ја седам, дали не, ај ќе седам, шо? Се видов и со некои веќе другари кои што се запознав во Биртија, Биртија другарите. Да, да, да. И седиме на маса, ја од маса на маса шетам се, со цела Биртија мислам дека и со газдата, и со синот негов, и со буквално со сите. Да, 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 ја буквално, знаеш каков сум однатре, значи ја искачам со, а однатре сум, ле, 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 ќе умрам, човече, она интровертното што е. Да, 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 да. Значи, знаеш, она ми си иде дома, леле, а намерно се буткам за да, ете, да имам некој карактер девелопмент да направам, да. Па не само тој, да искочам од комфорт зоната едноставно. И добро, ме откачува, ете, другарот, да, така да се изразам. Доаѓа на маса една таму со стари другари, не е битно. И тука искача муабетот, ајде, и со рандом луѓе на маси, кој си, шо си, хахара, хихири, такви некои муабети, бош муабети, да. Битно мене целта ми беше да се здружам со што поише луѓе и да си ги проширам познанствата и да си искочам од комфорт зонава, пошто веќе преку глава ми беше. И секоја сабота и петок така од октомври до декември. И негде декември беше последен пат, се видов со еден другар, после тоа славевме Нова година, не е важно. Славевме, не славевме, туку бевме искочени на площад. И муабетот беше со него, као, ај, ај, од Биртија, дој со мене, заедно ќе одиме, ќе се дружиме. Ајде, ајде, зошто да не? И он тогаш нешто му излезе 5 до 12, ми се јави, брат, не можам, ај ќе се видиме друг пат. И јас сега шо да правам у тој момент, веќе сум у Биртија дојден, дали ја седам, дали не, ај ќе седам, шо? Се видов и со некои веќе другари кои што се запознав во Биртија, Биртија другарите. Да, да, да. И седиме на маса, ја од маса на маса шетам се, со цела Биртија мислам дека и со газдата, и со синот негов, и со буквално со сите. Да, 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 ја буквално, знаеш каков сум однатре, значи ја искачам со, а однатре сум, ле, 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 ќе умрам, човече, она интровертното што е. Да, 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 да. Значи, знаеш, она ми си иде дома, леле, а намерно се буткам за да, ете, да имам некој карактер девелопмент да направам, да. Па не само тој, да искочам од комфорт зоната едноставно. И добро, ме откачува, ете, другарот, да, така да се изразам. Доаѓа на маса една таму со стари другари, не е битно. И тука искача муабетот, ајде на цигара, една од овие другариве. Добро. Знаеш за кој ти зборам, иначе. Да. И искачаме ја и он, и сега он ми вика, е, чекај да се видам со овие, со едни други отиде таму. И ја ги видов нив тројца таму. И што направи, направи? Јеби. Си буткаш ише. Да. И Добро е, слушам, бе. Ајде. Не може да видат, Кажувај. А не може да видат, да. Скриено. Е, искриено. Скриено е, не може. Добро, не се гледа. Да скратам, значи, излегувам, ги гледам нив тројца, четворица, тројца, уствари, какви четворица? Тројца, Јас сум мене тројца, ти си четворица, четвртиот. Да, четворица сум, ја се бројам. И нешто После зборат, Бројко више нешто не е таму. зборат, да, нешто зборат, се смеат, ха-ха-ха, и јас со нив тука влагам, тука малце поднапиен. И влагаме, ха-ха-ха, ја тука нешто, да не ми текнува стварно што беше, нешто зборе и он праша, и јас се надоврзав на него. Му доаѓам, му викам, да бе, брат, така е, нешто така. И На почнав мене беше стварно? На тебе беше, да. Вториот другар ме Добро. Кога се почна се смее, па првиот другар, тој што пуши почна се смее, па тој што не пуши почна се смее Да. и така. И муабети како да сум дел од друштво, сваќаш, како да одеднаш се спалнира, ја. Та бе, како да се дружиме цел И ден. вие тука сакавте да си одите, тоа знам. Да, се мислевме дали да си идеме, дали И ви да. рековте, ајде, чао, ќе се видиме. И другарот првиот баш што си не пуши. рековме, се поздравивме кога да сме се дружеле цел живот, ај брат, Да, чао, се да, гледаме. да, да. Кога да сме се знаеле. Ја не мислам, мислам дека ни име не си кажавме тогаш. Не кажавме име. Мислам дека не си кажавме Не име. кажавме. Дури Ама отпосле. беше ко, еј брат, ај се гледаме. И кога да сме се знаеле дека Да, кога да, сме да, да, знаеле како дека да се треба, видиме. како да пишено требало да биде, така. Да. И добро ме носи другаров внатре. Вика, ајде ќе те однесам на една маса кај нас. И отидов таму, нивно друштво, тие ги знаеш сите, и таму и девојка ми. Да. Тогаш не ми беше, сега ми е. И така, тоа сакам да ви кажам, муабетот зошто го сакам да го кажеме ова е од ништо стана нешто. Од ништо И, стана. и ја од толку познанства и другарства, од толку дружење и толку пробувања да се дружам и со тие што сме се скарале, што сум пробал да се смириме, ништо не функционирало, ни по логика, ни по емпатија. Искачам со нив, так, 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 ни објаснување, ништо, кој си, што си, те прима друштво. Нема објаснување, брат. Па, тоа сакам да кажам, нема што ти тука се, Ако сакам да кажам требало од да претходни биде другарства, сакам да кажам претходни другарства такви, еј ти, како вака, како онака, не знам, си се, сега да не кажам, уствари ќе кажам, ме заболе, си се тепал у биртеа, си ова, си она, ме сваќаш? На непроверено, а ја тој не сум, дојден не сум бил у бирте, у среда, јас никад не одам у среда, не искачам по Биртеа журки. имало и среда? Да, бе, брат, секој ден има у биртеа. Секој ден. И, Ама и тој вика, период. да, Или и сега? вика, И сега има не, секој ден? тогаш имаше, сега не А знам. сега четврток, петок и сабота само. Не знам сега, не сум сигурен. Да, мислам не дека сум бил четврток. одамна. Да. Поправете ме у коментари, ама мислам дека Битно четврток, имаше петок и тогаш сабота. среда, јас не сум бил, еј Васил, тој е тоа направил и се дешавки ово, она да не ме Добро, бесам сега. дај, сега не, Не, битно, навлагај на такви глупи Не се теми. битни тие. Сакам да кажам, од толку пробување со луѓе, ми се прекипало, ја плюс интроверт, немам толку многу трпение за објаснување за такви работи. Со нив доаѓам, ни објаснување, ни ништо. Вака, како со жувалка, так. И толку, и од тогаш. Со жувалка тука. Како со жувалка позади, да, не мислам дека не може ни да видат дека е со жувалка. Можат сега. Сега може, да. Меѓутоа, не треба многу за дружба, не треба многу за идеи да реализираш, еве, буквално рековме, ајде подкаст, ајде да правиме. Само Рандом. муабетот беше само кој ден да се договориме, иначе так, так. Не, Моментот немаш ми е толку, веќе не можеш Ако толку лесно сакаш да се договориш, што ти на факултет, ја на факултет, ја на работа, Добро, ти тоа е неспорно. едно време на работа, па после не на Тоа е работа, неспорно, па со меѓутоа, обврски, со ова, со она. сакам да кажам, ако се сака нешто, може да се направи. Абе, Ако тоа е. не се сака, ќе наоѓаш изговори, ќе Фала речеш, Богу, е, тоа. ова, она, не ми Фала смета, Богу, да. не ми се допаѓа, тоа не ми се допаѓа. Абе, Сваќаш? Ако стварно сакаш нешто да направиш, или па ако не ти се свиѓа, ќе кажеш. нешто ќе кажеш, ќе направиш компромис некој. Да, ама Тоа ми беше мојот. Нема врска. И тоа е тоа за познавањето и еве сме денеска. Тоа Ја е мислам, тоа, да превршуваме толку полека, полека. За првиот пилот епизода, шантрав со многу теми, со многу зборења, меѓутоа мислам дека од прва епизода, ова е нулта, нели? Од прва епизода, од наредна епизода, Може со ќе има тема. гости, може ќе има Може да гости. пукаме некои теми, Ќе има запишано теми, тоа сигурно. да пукаме некои теми сега после снимањево, може и да пишете у коментари ако сакаат некоја тема. На пример за ментално здравје, мене сега ми текна од Ментално. Да, за ментално здравје, за Слободно пукајте што било, спорт. Политика, Политика, спорт. Контроверзни, да ги плукаме, ајде. Не, кои се? Не, да не ги плукаме. Да почнеме. Ајде, прв кој е? Не, се, не. Тоа пред. Значи, може политика, може спорт, може, не знам. Ти си за спорт повише, јас YouTube, сум, може, јас сум може одредени спортови, не мора, може и спорт како глобално, може и подетално фудбал, кошарка, ракомет. Може, може. Еве, Македонија, нели, влезе во светско, може и тоа да го фатиме. Ракометот, да. Ракометот. Дај Боже нешто да направат. Осум разлика, пресврт ипак. Дај Боже да освојат, да земат трофеј. Политика, спорт, може спорт подетално, фудбал, кошарка, ракомет, нели се, да не ги набројам 100 спорта. Што друго може? Може општо, еве, ќе кажа, временски, не знам, прогнози? Не, не прогнози. Дечки, де, утре ќе врне, не искачајте, не возете точа, сега се не мислам така, временски погоди, не погоди, тоа, такви некои работи. Така. Тоа, некој, не знам, некој Еј, дечки, утре ќе грми, пазете. Земјотрес 63-та што беше, не знам. Некој, може, може, некои такви работи, може, или може, да. Лайк, сабскрајб, шер, чао. Ја мислам толку. Бидете ми поздравени, ти ќе ги поздравиш. Па, јас веќе ги поздравив. Или во моје име, ај во моје име, ај во моје име ве поздравувам. Ја ги поздравувам, секој ден ќе ги поздравувам ако треба. На улица ги гледаме сите. Замисли 10.000, сите 10.000. Е, здраво, здраво, здраво. Да, веќе. Ајде. Веќе претеруваш. Се гледаме у прва епизода. Па, толку. Тоа е тоа. Чао, дечки.